Македонија не смее да има раст под 5% е клучната порака од средбата помеѓу Стопанската комора и раководството на организацијата Македонија 2025. Според претседателот на комората, најголемата грешка за ситуацијата во која е македонската економија е тоа што во изминатиот период државата цело време се потпира на надворешни решенија. Зајакнување на правната држава, вложување во човечки ресурси и запирање на сивата економија мора да бидат императив. Треба да се работи на пазарните принципи на работење кои што се поставени и секој да почне да се однесува одговорно во извршувањето на своите активности. Значи, самоувереноста, напишав пред некој ден, одговорноста и вербата во себе се трите волшебни збора што нас ни се потребни за да успееме во наредниот период. Според основачите на Македонија 2025 мора што побрзо да се зајакне животниот стандард. Македонија има ресурси и искуства, но многу е важно да се промени начинот на размислување за нивно правилно искористување и менаџирање. Црна Гора, Грција, Бугарија, Косово се позиционирани подобро од што сме ние и растат побрзо од ние. Прашањето дали е можно да оствариме раст е грешно. Треба да поставиме прашање зошто не можеме. Нивото на раст е многу, многу ниско. Имаме одлични луѓе овде и луѓе кои ја напуштаат државата и просперираат. Никој не сака да остане каде што сме ние. Има 50 милиони начини како да се оствари раст, но што ќе ставите како приоритет и како ќе ги искористите ресурсите? Македонија може да се задолжува ако е тоа потребно, а сите пари наменети за стопанството се добре дојдени, е коментарот на Азески за најавениот заем од друга држава во вредност од 1 милијарда евра. Господ да е на помош на сите што ќе овозможат да се донесат нови пари во Македонија. Али тие пари мора да бидат употребени за продуктивни нешта. Тоа е ставот на Стопанската комора како најголема бизнис асоцијација. Значи, можат и може државата да се задолжува во наредниот период, али само за продуктивни цели. Инаку, Македонија ја заврши 2023 година со економски раст од 1%, а проекциите на Народната банка за годинава се 2,6%, а за 2025 година 3,6%.